Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски ги додели договорите за финансиска поддршка за организација на локални манифестации, саеми и фестивали. Оваа година на распишаниот повик пристигнаа рекордни 89 апликации, од нив 67 ги исполнија условите и добија договори за организација на настани, од кои дел ќе се одржат за прв пат со поддршка на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а некои имаат долгогодишен континуитет. Ова ме прави среќен, ми потврдува дека сега се има стратегија и добри мерки. Кога се креираат добри политики за развој, тогаш луѓето кои сакаат да работат го искажуваат целиот свој потенцијал. Затоа оваа година имаме зголемување со 18 нови локални манифестации кои за прв пат ќе се одржат со наша поддршка. Нова можност за речиси сите општини во државава. Ќе се организираат настани со промотивен карактер и со силни пораки за зачувување на традицијата, локалните обичаи, домашната храна, земјоделското производство, автохтоните раси, екологијата и природните убавини, кажа министерот Љупчо Николовски. Во југоистокот со поддршка на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе се организираат 10 настани и манифестации во организација на самите општини или пак од граѓански здруженија. Од тие 10 настани, три се во Радовишкиот регион, а останатите седум се во останатите општини од југоисточниот плански регион. Поддршката за организација на локални настани широм државата ќе придонесе за поголема туристичка посетеност, афирмација на државата и промоција на познати и непознати дестинации идеални за рурален туризам. Сите локални манифестации, саеми и фестивали ќе придонесат и кон остварување на повеќе резултати, а тоа е малите производители кои секогаш се присутни на ваквите настани да добијат можност да ги претстават своите производи.